потребно е растење на платите и во текстилната индустрија и во сите трудоинтензивни гранки, владата на Република Македонија одлучи дека со одредена мерка треба да ги поддржи компаниите, а тоа е таа мерка која што 30% субвенционира пораст на плата во трудоинтензивни гранки до максимум 1200 денари од покачената плата. Разликата се прави помеѓу платите октомври до декември 2017 година со исплатената плата во јули месец. Оваа мерка е сега активна. Компаниите ги повикувам да аплицираат и да може да добијат стимулација на растот на плати. Со ова, во суштина, се овозможува онаа уравниловка што се јави со покачувањето на минималната плата од 12.000 денари, да сега притисокот до 18.000 денари им се намали на работодавачите. Притоа тие да не ги изгубат најпродуктивните или оние попродуктивни работници, а притоа платите во Република Македонија да растат. Знаете дека главна заложба на владата е платите да растат и минималната плата да расте, но и просечната плата да расте. И токму затоа ќе видите дека сега излезе последниот пресек, дека од минатата година во споредба со оваа година, истиот месец, платата е зголемена за 7,1%, специфично и во овие гранки каде што ефектот од минималната плата директно се гледа. Или за 1600 денари е повисока просечната плата од лани со оваа година.